Мала, мала, мала. Мала, мала, мала. Собата е мала, ама куќа голема. Мала, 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 група педери, овде ко Бога да ми. Мала, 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 мала ми е да. Собата е мала, ама куќа голема. Мала, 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 група педери, овде ко Бога да ми. Мала, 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 мала ми е да. Собата е мала, ама куќа голема. А сега, дами и господа, единствената Марина Орсак. Dobro večer, Skopje. Upozorili su me da budem puno sporija i da pričam puno sporije. Ja stvarno ne znam zašto, s obzirom da policajaca nema u publici, tako da nije potrebno. Uglavnom, dobro večer, jako mi je drago što sam ponovo ovdje i prije nego krenem s programom, čisto da se malo upoznamo. Ovaj, naime, ne znam, koliko vas je gledalo mene u Kolosejumu, nek pljesnu? Dobro, nije puno. Ako se šta ponovim, fakat nemojte se ljutiti. Ovaj, naime, inače nisam komplicirana osoba, neću vas puno tražiti, davit. Nisam, ovaj, ne tražim puno u životu, ne bih htjela velike sise samo da ih imam. Još se sjećam kad sam imala 12 godina kako mi je mama govorila: „Strpi se, Marinice, narašće uskoro.“ 22 godine kasnije dalje živim u nadi. Jedem banane, pijem džus, al nula bodova, znaš. Još i dan danas kad me bole, mislim si: „Jes, možda rastu“, al ne. Ovaj, inače, meni se često dešavaju neugodne situacije i sad, ono, kad smo dolazili ovdje, mi se svašta neugodno desilo, ali to mi se dešava zato što moja mama mene najčešće vodi svugdje. Naime, ja imam 35 godina, moja mama mene vozi svugdje. Sad je htjela ići u Makedoniju, ja sam rekla: „Ne.“ I onak, imala sam jedan nastup na Rock Otočecu u Sloveniji, koji je jedan od najstarijih rock festivala u Europi, i fakat su bili tamo svi nabrijani, znaš, kao, dobro, koliko možeš biti nabrijan dok pričaš slovenski, to je već druga stvar, ali, ovaj, znaš, ščegetašče, grem lulat, ne. Ali uglavnom, stvarno su se trudili. Ja sad dolazim tamo i mama me dovela, ja kao: „E, bok, došla sam“, i oni kao: „E, si prišla, ko te dopeljal?“ Ja sam se stvarno htjela ufurat, kao: „Mama!“ Nije baš nešto jebeno prošlo. I za vrijeme sezone svinjske gripe u Hrvatskoj ja sam dobila salmonelu, jer moram biti totalno drugačija od drugih. I dobila sam salmonelu zbog toga što mi je, naime, moja baka odlučila raditi domaću juhu od domaćih rezanaca, od domaćih jaja koji su stari koliko i ona, očigledno. I dobijem salmonelu i završim na hitnoj. I normalno da me mama vodi na hitnu i sad sjedim, nije mi dobro. I odjednom dolazi gospođa od 60 godina preko puta nas i vodi svoju mamu na hitnu. I sjednu se preko puta nas i znate kako su gospođe u godinama, ono, 90 godina već ima, trese se od starosti, bulji točno u mene i ove radi ga. I ja odmah kao: „Dakle, mama, kako se trese?“ „Smiri se, Marina.“ Baka i dalje ga. Rekao: „Kako da se smirim, što ona tebi sad ne izgleda ko da na MP3-u sluša All the single ladies, all the single ladies, all the single ladies.“ I odjednom baki od umora padne glava ovak iza, rekao: „Da, to je onaj dio, o, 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 o.“ Izbacili su me iz hitne. Ovaj, možda zvuči malo ljuto i frizura mi je malo, danas sam onak na PMS-u sam. I sad, žene će to shvatiti. Znači, evo, muškarci, cure, ispričavam se što ću nas sad izdat, ali vi muškarci, ono što vi ne znate, kad vi vidite nas na PMS-u i onda ste kao: „E, na PMS-u si, daj se smiri.“ Ono što mi izbacujemo van na PMS-u je 3%. 3%! Jer da mi izbacujemo van 100%, mi bi zvučali otprilike ovako. I koristili bi tampone ko ručne bombe, znaš kao. Tako da ono, 3%. Budite sretni zbog toga. I užasni smo. I ono što nas još više ljuti je stvari koje se dešavaju oko nas. Znači, mi se sjednemo, u banani smo, sjednemo se na televizor, pred televizor, upalimo televizor i šta vidimo? Žene u bijelom kako skaču bungee jumping dok imaju mengu. Nemoj me jebat, znaš, ono. Ona u bijelom trči okolo, ja, la, la. Šta je tebi u glavi dok ti u bijeloj haljini trčiš na PMS-u kroz ovu livadu? Ja curim i plodna sam i la, la, la. Ma daj, nemoj me jebat. Koje glupe reklame, znaš, ono, fakat su nerealne. Napravi reklamu di žena sjedi doma, sve joj je gurano tu unutra da ju niš ne stišće, sve joj je ovako gurano tu da ju niš ne stišće, puši džoint, jede 100 kila čokolade, mrzi cijeli svijet i okreće kanale. Tad ću kupit uloške, znaš, a nema mi ova tu, ono. Hvala, hvala. Idioti, ono. I onda, znaš, i ono što mene zanima je čemu reklame u 21. stoljeću? Čemu reklame za uloške? Znamo da postoje. Jer ima neka curica s 12 godina u današnje vrijeme koja dobije mengu i kao: „Isuse, da bar postoji nešto s čim ovo mogu zaustavit. Ovca, ne, brat, ne. Šta je to na televiziji? Reklama za uloške, idem se bacit s padobranom.” Onak, čemu? I sva ta modernizacija uložaka, sva ta modernizacija uložaka, ok, kužim da smo trebali napraviti nove uloške. Kužim, jer oni stari, ona vata sa mrežicom za glavobolju, niko me nije koristila. Znaš, to si skido tri dana, znaš, kao skidaš uložak, ovak cijela paučina, jebem ti mater, kaj je ovo? Kužim to. Kužim i da smo morali staviti krilca. Kužim, jer prije dok nismo imali krilca, ti staviš ulozak, izađeš van, ideš van doma, op, tu je. Glumi ti bubrežni pojas, znaš, kao, dobro je. Ne curi mi iza, ali ono, znaš, ono. I tako da taj dio kužim. Ali ono što me sad fascinira je dizajn na ulošcima. Imamo cvjetiće, srčeka na ulošcima. Čemu? Jer se neka glupača sa ono špice i se neka fancy glupača sjetila, znaš kaj, ja ti ne mogu krvarit normalno ako ne krvarim po tratinčicama. Moja menga je fancy, ja curim rozo, meni trebaju šljokice. Onak, šta, jebote? I stavili su nam sad da imamo uloške u kutijicama, jeste to vidjeli kao? Kutijica, fancy, limena kutijica za uloške, tri ti stanu unutra, nemoj curit ko krevetina, Marina, tri ti stanu unutra, znaš, odi vani to, jer moramo sakrit uloške. Mi žene do sad kad smo išli vani, kad smo imali mengu, mi smo uloške kao, tako da dobro da ih sakrijemo. I ono što je najgore od svega, te kutijice cure više ne koriste samo za uloške. A ne, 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 ne. Moja sestra to koristi za dvije stvari kad ide van. Za filtere za cigarete i za tampone, jer mota cigarete. I sad, znači, tampone i filtere za cigarete ima unutra, jer mota cigarete. Što je za nekog ko ide s njom van, napije se i dobije, vrlo konfuzno. Bili smo vani, ja sam se napila, kao: „Evo, Valerija, daj mi tampon, imaš u onoj kutijici?” Ja na brzinu zgrabim, dođem na WC, kao: „Jebote, zaš mi je sestra tak uska? A, ispada, neće stajat, pa kak ih, Isuse, pa kak njoj stoji, pa koliko ih moram stavit, jebote?” I onda odem za šank i smotam si kubanku s tamponom, znaš, ono. Jel normalno da končić visi iz cigarete? Je, je, Marina, to je sad u Europskoj uniji novo, kao, znaš, ono. Onak, daj, nemojte me zajebavat. Oh, jesmo dobro, dobro smo. Jesmo, jesmo dobro, sve je to. Malo sam se uspuhala kad pričam o tome. Naime, ovaj, prije nego krenemo dalje, imam jedan savjet za... Ne, zapravo ovako. Ne znam, cure, da li znate da su znanstvenici ustanovili da su muškarci za vrijeme seksa inteligentniji. Pa nije ni čudo kad su uključeni direktno u genijalce. Također su... Također su znanstvenici ustanovili da je san svake žene biti sa dva muškarca u isto vrijeme, ono što oni ne znaju da u tom snu jedan kuha, drugi čisti. Također su znanstvenici ustanovili da žene za vrijeme predigre ne trepću. Pa ne traje dovoljno dugo da stignemo trepnut. Ali, ovaj, ima stvari koje traju. Naime, ne znam da znate da se sad, ovaj, ja često razgovaram s dečkima o kondomima i neki dan mi je jedan od njih provaljao kao: „E, kupio sam si kondom koji svijetli u mraku.” Rekao: „Super, šta to govori tebi da ne znaš pogoditi rupu u mraku?” I on kao: „Ne, ne, ne, Е, то ти е забавно. Има право. Postoje dvije situacije u kojima bi to moglo biti neizmjerno zabavno. Prva je ako frajer ima fakat ogromnog i dugačkog ko crnac do koljena, ovako ogromnog, stavi taj kurton, ugasi svjetlo, imaš doma Star Wars, lightsaber ide prema tebi. Ču, ču, ču. Who is your father? I druga situacija, ako frajer ima fakat malog, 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 stavi taj kurton, ugasi svjetlo, krijesnica. To su jedine dvije situacije u kojima to može biti zabavno. I imam jedan savjet za muškarce koji ne mogu dobiti oralni seks od svojih žena. I ovo će samo cure shvatiti, tako da vi muškarci sve ovo slobodno zapišite. Ako ne možete dobiti oralni seks od svojih žena, sve što trebate napraviti je pripremiti alatku u visini njenih ustiju i krenuti joj maskarom prema očima. Svaka žena dok maže trepavice radi ovo. Čim ona otvori, opa! Na brzinu samo, to nema na čemu. I da li, nek pljesnu oni ljudi, nek pljesnu oni ljudi koji su, nakon što su prekinuli, ostali prijatelji. Nećemo ti mi tu u Makedoniji, mi se mrzimo sa svima, kao, prekinuo je, đubre, puj, pička ti materina. Ima ljudi koji ostaju prijatelji i to se najčešće dešava zbog jedne jedine stvari, zato što je jedna osoba zaljubljena, druga nije. To je jedini razlog zašto ostajete prijatelji. I onda ova osoba koja je još uvijek zaljubljena se mora duplo više truditi da pokaže da ju boli kurac. I to, i onda se nalazite na kavi i onda ti dolaziš 5 minuta ranije, što ful dokazuje da te boli kurac. I dođeš 5 minuta ranije i sam se pripremaš kao, sad kad dođe, ledeni špricer, no, ledena kraljica, samo tako, evo. I onda dođe, potapša te po ramenu kao: „Bog.“ E, va. I onda odete na kavu i sve što izlazi iz tvojih usta je ble, ble. Ti pokušavaš to zaustaviti, ali ne ide. I onda shvatiš da si napravio potpuno suprotno, da si dokazao potpuno suprotno ili dokazala. I onda odeš na, šta napraviš? No, odeš na večer van sa frendicama i ubiješ tugu u alkoholu i to, i onda se napiješ ko stoka i u 2 ujutro se budi ona hrabrost i vadiš mobitel i: „Znaš kaj, dok ti mene nećeš, pa pička tebi materina bezobrazna, odjebi.“ I ti si mu rekla: „Znaš kako sam si rekla, kaj sam mu sad rekla, e, znaš, o.“ I ti si si faca, ali 2 ujutro je. On spava, ni ne zna da je dobio poruku, ali ti ne spavaš. Tvoj mozak i dalje radi. I za jedno pola sata: „Nisam ja to tako mislila, ti znaš da tebe volim, pička meni materina bezobrazna.“ Hvala. Ovaj, samo bi malo spomenula, ovaj, marihuanu, samo na brzinu, sigurna sam da ima ovdje ljudi koji to, pun kufer vas je ovdje, tako da ono, hoću ga. Di sam ja sad? No. Uglavnom, vi koji pušite, ne znam da znate da su znanstvenici ustanovili da se zjenica ljudskog oka širi ukoliko ugledate nešto što vam je drago. Tako da sljedeći put kad vas zaustavi policija, optuži vas na drogirani, recite: „Nisam, samo mi je drago da vas vidim.“ Policija. I to pričam u Zagrebu i neki lik me pogleda kao: „Ne, to nije istina, zjenica ljudskog oka se širi kad se napališ ili uzbudiš.“ Još bolje. Nisam nadrogiran, samo bi vas jebao. Jel to pendrek u džepu ili vam je drago šta me vidite? Katastrofa, e. Uglavnom, ovaj, ne znam koliko je prošlo minutaže, ja 20 minuta, vrijeme je sad. Nastupala sam prošli put u Skopju, bilo mi je stvarno prekrasno. Provela sam se predivno ovdje, ljudi su me fenomenalno prihvatili, isto tako je i ovdje. Kad sam došla ovdje su mi rekli: „Hoćeš nastupat na Umri muški 2.2?“ Ja kao: „Da, dobro.“ Kao: „Umri muški, okej.“ Kao: „To ti je praznik pedera.“ Ja kao: „Aha, okej. Šta trebam napravit na tom prazniku?“ I kao: „Ne, ne, mislim, aha“, kao, ne znam šta se dešava i to. Uglavnom, ja sam došla ovdje, rečeno mi je da ovdje ima LGBT populacije i to. Ovo sam napravila u Beogradu, nadam se da me niko neće ubit. Naime, da bi vam sljedećih par fora bilo jasno, ja moram reći neke stvari, a to je, ja sam gej. I ne govorim to sad da bi vi pljeskali, da bi kao: „O, bravo što si to rekla“ i tako neke fore, ne, jer nemate mi šta pljeskat. Nisam niš postigla da bi bila gej, samo sam se rodila. Nisam išla na faks 4 godine da bi bila gej. Samo sam se rodila, tako da ovo, ono. Ali uglavnom, čisto hoću vam neke stvari onak podijeliti s vama, istinite situacije koje su mi se desile. Naime, kad sam prvi put svojim kolegama rekla, svi su bili super, jedino Ivan Šarić, njemu je to bilo, on je iz Zadra, i onda je bilo kao malo, ono, mi je to čudno, znaš, kako si ti misli, tako si gej, kao, znaš, to. I, ovaj, i sad vozimo se u autu i mi se inače stalno podjebavamo, stalno. Komičari međusobno, ti si glup, ti si ovo, ti si ovo, ali meni ne treba niko da me podjebava, ja samu sebe sjebem najbolje. I to, ja se sad vozim u autu, ja vozim i Ivan sjedi pored mene i on odjednom kao: „Jesi ti stvarno gej?“ „Da.“ „Ne, ono, ti baš, fakat baš si gej?“ „Da.“ „Jesi ti probala ikad kurac u životu?“ „Da.“ „I još uvijek si gej?“ „Tim više.“ „Nisi ti probala moj kurac, Marina. Nisi ti probala moj kurac. Jer da si ti probala moj kurac, ti bi, Marina, bila straight.“ I sad ja ga pogledam i u 5 ujutro, znaš, ono, mozak baš ne funkcionira, pogledam ga i hoću mu vratiti, sad ga pogledam kao: „Joj, daj začepi, Ivane, da si ti mene probao, ti bi bio gej.“ „Ne! Nisam to tako mislila.“ I to, i sjebala sam se, ono. Ali kad sam prvi put rekla roditeljima, obitelji i prijateljima, moja mama je bila fenomenalna. Mami sam rekla, ona me samo pogledala i rekla: „Znala sam.“ Tata je prešutio šta sam mu rekla i nazvao me samo za tjedan dana: „Jel ti bolje, sunce?“ Ozbiljno. Baka je samo to izignorirala. Njoj nije bitno da li volim žene ili muškarce. Čim je to čula, odmah se prešaltala: „Jao, ima jedna doktorica kod mene.“ Kao super, samo da je doktorica. Naravno, nije bitno je to. Prijatelji su bili drugačiji. Prijateljice koje mi više nisu prijateljice, super mi je bilo kad, znaš, kažeš joj kao: „E, ja sam gej“, i odmah kao: „Aha.“ Onak, zašto se pokrivaš ako sam gej, ne znači da nemam ukusa, glupačo. Ovaj, i, nevjerojatno mi je to. I super mi je kad me frendice pitaju kao: „E, a kak se ti štitiš za vrijeme seksa?“ Ja kao: „Pa ja ti stavim karton na jezik i kažem: drago, neko vrijeme ne znamo razgovarat.“ Ili se zamotam onu prozirnu foliju za hranu, znaš, ovo, uletim u spavaću sobu, kao: „E, e, e, e.“ Ili to. I ima jedna istinita situacija koju moram podijeliti s vama, koja se desila u Zadru, i ovo je fakat istina. Meni je bilo ful neugodno, ali istina je. Naime, ovo sam izgovorila u Zadru, isto tako, ovaj nastup. Dva tjedna nakon toga dolazim ponovo u Zadar na nastup i sa mnom idu dvije moje prijateljice koje su straight, jer se mi možemo družiti s normalnim ljudima. Ja to smijem reći. I to, i sad, oni idu sa mnom, ja odem na tržnicu kupit škampe, jer obožavam morsku hranu i moram kupit škampe i hoću napravit ručak. Oni su otišli na plažu i frend sa mnom ide. I sad dolazimo u tržnicu u Zadru i ono, čisto da vam dočaram dramaturgiju situacije, tržnica u Zadru ful odzvanja. Znači, kad ti dođeš unutra kao: „Dobar dan“, to je: „Dobar dan, dobar dan, dobar dan.“ Otprilike tako, ja sam kao: „Okej, ovaj, dobar dan“, nađem nekog lika koji je onak ogroman, brčine ima, znaš, kao: „Džes, mala, dođi, moji škampi su najbolji.“ Ja dođem do njega i kao krenemo razgovarat i u tom trenutku sa drugog štanda dotrčava njegov sin do nas i kao: „E, gledao sam te prije dva tjedna u Arsenalu, fakat si smiješna, ali nisi lezba, jebote.“ Lezba, lezba, lezba. I kao bakica iza mene: „Jezus Kristus, sotona je došla, gotovo je“, znaš, ovo, ja ispred kao: „Jesam, jel to znači da neću dobit škampe ili šta?“ I on kao: „Ma ne, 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 dobro je da su dvije žene, samo da nisu dva muška.“ A, okej, dobro, ne da mi se uopće objašnjavat. I on sad kao: „Pa dobro, ajde reci, mala, kao, koliko će škampi?“ Ja kao: „Pa dajte mi kilu.“ „Pa koliko vas ima?“ „Tri.“ „Pa je bar kilu i pol kad ste već lezbe, da imate šta za cicat.“ I zemljo otvori se i frajer vidi da mi je neugodno, kao: „Pa nisam ja valjda nešto krivo rekao, kako tebe inače zovu?“ „Marina.“ „Kako vi sebe međusobno zovete?“ „Imenom.“ Onak da izmisli se nad suro kao: „E, di si lezbo, ne ti, al, ho, ho, jebote, no, what the fuck“, ono. I sad u Hrvatskoj je bio taj nekakav referendum, imali smo sad referendum koji je bio totalno sranje i ono, i totalno debilana i ono što me užasno iživciralo je, cijelo vrijeme se pozivaju na Isusa, na Boga, na religiju i to sve ovo ono. I između ostalog su rekli da gej ljudi ne bi trebali posvajati djecu iz tog razloga što će tu djecu u osnovnoj školi podjebavat. Onak, nisu li barem jednom Isusa zajebavali u osnovnoj školi? Nije li se barem jednom desilo da je neko rekao: „E, Isuse, oj si, oj si, oj si, stani se. Franja, oj si, oj si, oj si. Aj, reci mu ko te napravio. Aj, reci mu ko te napravio.” I sad jadan Isus kao: „Duh Sveti, Duh Sveti!” Da si rekao peder, možda bi ti poverovali, ali fakat nisi normalan, kao, znaš, Duh Sveti. Tako sam sigurna da su ga podjebavali to. I ovo sam ispričala u Beogradu i na kraju ono što sam saznala, da u Beogradu su otvorili kliniku za liječenje homoseksualizma. I to liječe samo kod muškaraca, jer su očigledno i njima dvije žene seksi. I, ovaj, i pazite način na koji liječe. Znači, liječe homoseksualizam kod muškaraca tako da svakodnevno prisiljavaju muškarce da vode ljubav sa preko pet prekrasnih žena. Svi moji straight prijatelji, kad su to čuli, su se prijavili u kliniku. Ja sam peder, di su te pičke? Šta su mislili da će postići ovo, ono? I nevjerojatno mi je, ovaj, isto tako su u Srbiji proglasili gej auto, Peugeot 206 CC, tako nešto, za gej auto godine. Onak, šta to jebeno znači? Znači, jel to znači kad, ono, gurneš ključ u bravu, napraviš ovo, on napravi vrum? Kad ideš na benzinsku, da li je rupa di guraš cijev iza na guzi? Da li je kazić sve vrijeme zaključan na It's raining men? Kad se sudariš, da li izbaci airbagove ili samo krene: „Isuse Bože, kaj ćemo sad? Isuse Bože, kaj ćemo sad?” I ono što me najviše zanima na tom autu je kad upališ brisače, da li oni brišu ovako? Čisto me to zanima, ko YMCA. I za kraj sam htjela reći, ako ćete se htjeti poslije družiti s nama, ja ne mogu puno popit, ali obožavam ići van s ljudima koji mogu užasno puno popit. Iz tog razloga što kad se mi ljudi satremo ko majke zemlje, onda postoje različiti tipovi muškaraca i žena. I sad, ozbiljno, ali do kraja, ne prva, druga, cuga, treća, nego do krajnjih granica. I sad prva reakcija kod muškaraca, bez obzira koji tip bili, je uvijek ista kad se napiju, bez obzira koji tip bili, a to je: „Ja uopće nisam pijan, ne. Ja nemam pojma kaj ti pričaš, ja uopće nisam pijan, ne.” I kad tako počne disat, znaš da nije dobro. Kod nas žena prva reakcija, bez obzira koji tip bili, je također uvijek ista, ali potpuno različita od muškaraca. Mi ćemo, za razliku od vas, otići do svake osobe u bivcu i klubu gdje smo se napili, do svake, i preseravat se. „E, bok, ja sam malo popila. Ne puno, malo. Hoćeš se žvalit sa mnom?” Mi bi se sa svima žvalili ili ljubili ili kako god već, kad se napijemo. I onda kad prođete prve dvije reakcije, onda kreću različiti tipovi muškaraca i žena. I sad kod žena prva reakcija, prvi tip je onaj kojima je bitan samo parti i nije joj jasno zašto nitko drugi osim nje u klubu ne pleše. I onda je solo na plesnom podiju i kao: „Uhe, uhe.” I onda dođe do najbolje frendice: „Ajde! Ne da mi se, boli me kurac, sama ću, ne, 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 ne.” I cijelu noć je sama. Onda postoje tipovi žena koje kad se napiju odmah zabriju na rozo, srčeka, ljubav. Prevali ih ona jedna kap i odmah kao: „Ja, ljubav, ti si meni tak super. Ja tebe tak volim, ne? Ali mi smo se tek danas upoznali. Nema veze. Hoćeš se žvalit sa mnom?” Onda postoje tipovi žena koje kad se napiju su pun kufer ljute. Uopće mi nije jasno zašto, znaš, ona je se napila i ona ide okolo po klubu i kao: „Znaš što sam ja mogla biti da nije bilo njega, e? Znaš šta sam ja, puj, mamu mu jebem, e.” Najgore što možeš u tom trenutku toj ženi napraviti je reći: „Hoćeš se, molim te, malo smiriti?” „Nemoj mi govoriti da se smirim.” Onda postoje tipovi žena koji kad se napiju odmah zabriju na seks. Prevali ih ona jedna kap i onda kao: „Uhe, uhe.” I onda nađu neki zid u dvorani. „Uhe, uhe, uhe.” I onda se u njihovoj večeri desi prosvjetljenje jer ugledaju štanga. I onda ti moraš cijelo noć, i tamo su cijelu noć na šipki. I ti samo možeš: „Ne na nju, oko nje, jebem te duboku.” Onda postoje oni tipovi žena koji kad se napiju, ima ih jako puno među mojim prijateljicama, koje nikad neću shvatiti, koji kad se napiju jedino što znaju raditi je... I onda kreću oni visokofrekventni. I ti dođeš do... I ti se fakat potrudiš, znaš, ti dođeš do nje kao: „Šta ti je?” „Ne znam! Pusti me u kurac! Hoćeš se žvalit sa mnom?” I onda kod muškaraca također prvi tip je onaj kojima je bitan samo parti, oni završe s kravatom oko glave za pola sata. Onda postoje oni tipovi muškaraca koji kad se napiju, nikad ih neću shvatiti, koji kad se napiju jedino što znaju raditi je: "E, ajmo nekog nabiti! Ne mora biti neko nešto." I onda idu okolo po gradu i: "Kaj ti kontejner za smeće? Šta je? Hoćeš me? Hoćeš me? Gledao me je." Šta? Onda postoje oni tipovi muškaraca koji kad se napiju su savršeni, jer njih boli kurac za apsolutno sve. Njemu može biti razbijena arkada, curit mu krv niz facu, bit mu zabijena šipka u nogu i šikljat krv iz noge, ići ti šest burac, sav si krvav i sjeban. Boli me kurac. Pa kak ćeš doma? Boli me kurac. I znaš kaj? Boli me kurac kaj me boli kurac. Dobro? I onda postoje oni tipovi muškaraca koji kad se napiju su pun kufer naporni, pun kufer. Jedina kretnja koju imaju kad se napiju je ova. 2 sata ti vise oko vrata. 2 sata! A jedna jedina rečenica koju izgovaraju svih 2 sata je: "Jel ja tebi smetam, e? Ne reci, ak ja tebi smetam, ja ću se maknut, e." A ja se nadam da ja vama nisam smetala. Hvala vam puno, Skopje, još jednom, moje ime je Marina i vidimo se. Bok! Дами и господа, Весна Бејби Петрушевска. Hello, bitches. Thank you. Срцки, што правите, бе? Ја имам еден оглас за вас вечерва. Ако има некој кандидат кој што сака да биде со мене, загарантирани му се насловни страни и после разделбата. Многу високо ми го кренаа ова. Научена сум во животот сама да кревам, да спуштам. Искрено да ви кажам, после вакви гости, кои што вечерва јас имав прилика и да ги следам и да ги слушам, малку е, нели супер кога ќе видите и од страна дека нашиот стендап со оние вон границите не се разликува многу, поточно дека и ние имаме стендап култура, а? Yes. Многу долго размислував што да ви раскажам вечерва, затоа што, знаете како, јас како лик во оваа наша насушна Македонија, некако не се снајдов многу со мажите, пичка ромате. Некако не ми иде. Таман јас ќе се нафурам. Чекај бе сега, јас ќе се спуштам на некого, ќе придам нешто, ќе направам. Оп, ќе се повлечам, ќе се исфрустрирам. И на организаториве упорно им викам: "Абе, дечки, не за џабе лезбијки се стендап комичарки. Кај сте виделе, бе, вие стрејтерка да е стендап комичар?" Која да рече, ма сеа во последно време не сум ни тоа. Оти ништо не правам. Може слободно да не одам на хименопластика. Затоа што тоа кај мене веќе природно е сраснато. Па така се бавам со многу претстави, со многу играње, па со пак нови проекти, па сега ќе се бавам со радио, па сега ќе се враќам на телевизија, па пак ќе чувам деца, па многу сум амбициозна, абе све правам, само не се ебам! Добар ден. Еве сега сите знаете, мојата вечна тајна ја споделив со вас. И кога ќе излезете од овде, може слободно да раскажете како си поминато на стендап и да ти кажам, на, Весна не се ебе у пичка. За греота. А што, па не ѝ фали нешто многу, фина е, бе, ослабена е за свои 43, како се држи, окей, бе. И одма имаш кандидати од овие папучариве што дошле веќе. Абе, дај имаш телефон да ѝ учинам на женава, молим. Абе, ќе направам еден себап што има, бе, опа. А ја како што сум труп, ја прво ќе морам да вежбам пред огледала видови стенкања. Мислам, не знам више како се стенка, разбираш? Дали треба умерено или треба така помодерно? Или треба па да се раздрам за да го извадам од памет? Во сите три варијанти ќе се заебам, оти прво ќе мисли дека многу му е голем, второ дека многу е добар, трето дека многу долго трае. Кој да е тој среќник ќе наебе. Не ми е лесно. Туку ќе ми кажат: „Е, што си ти слатка, супер ти, леле, како играш, бе, леле, бе, ти не глумиш, бе, ти стварно си таква, дојди кај мене дома да видиш каква сум по дома.“ И после ќе ставаат на насловни, ова ќе се слика, значи ќе ставаат. Како иначе ќе знаат друго за мене у околина што се дешава? Па луѓето се грижат за моето здравје. Овој ме остави дете направи, ја ни тоа ништо не правам, кујчко. Он барем си брка работа, ја што не бркам, будала ли сум? Да се живи и здрави сите бебиња, јас сум многу сакам деца. Впрочем, тоа и го потврдив. Смеј се, смеј се, чекај сад извадам едно ливче, како сум се спремила. И мене ми беше смешно кога видов, дамна мудро. Еј! Гледа дека совршена, не, ја не се вадам од памет, ја Ким Кардашијан. Со Нордвест. Ова третово дете, ако евентуално ми даат уште едно да посинам, ќе си го крстам Исток-Запад. Што има врска? Би смее некој да ми каже нешто. Се извинам, ова да ви кажам, иначе не догледам, не ти ми значи ливче. Ми попушти, морам да ви се пожалам. Ми попушти вид. Значи, не догледувам више. Танга престанав да носам, оти овде ми се забиваат и мислиш дека наопачки сум ги облекла и кога чекаш на шалтер, малце ти е непријатно, разбираш? Мешаш цело време, оп, оп, оп. Малце реминисценција за тоа алачки вака кога снима серија. Апропо, нели, долен веш, значи, исто кандидати, ако има вечер, немој да очекувате танга од мене, јас строго носам гаќи за промаја. Чисто македонски, да се знае. А па само молим лепо, ако сакаш, добро, нема проблем. Која може Есма, можам и ја. Глупости. Нема везе. Дали знаете дека ова тука се напишани 10 најбизарни закони со кои што јас се бавев неделава и не се напишани со што ја ништо не памтам, глупости, ја памтам по 200 страни текст, него толку се глупо напишани што не можеш да ги запамтиш. Се мучиш. И па кој ќе ги прочиташ, ќе ги препишеш, Е, ова, кој го напишал? Али си извонреден предлог за Македонија. Еве да речеме после сите авантури со ова, нели, многу, леле, колку афери имаме у Македонија, дечки. И секој ден излагаат на телевизија, овој волку, овој оно, да ти е страв сега на телевизија да излезеш. Прво нема озбилно да те сватат ако сакаш нешто друго да им кажеш. Не, само ќе те прашат, ти тендер доби? Не може на вести да идеш, не смее. Ти не си за вести, ма. Ти иди таму ова кај, не знам, у тунел кај Живкица иди, стварно, ти шо, кај си дошла ти тука за вести? Ти нормално ли си? Будало едно. Шо ќе ми кажеш? Ќе ми кажеш имаш нова представа? Глупости. А, кажи нешто, дали си ова тендер, еден, второ, нешто со медицина. Јас со медицина, јас со медицина, да ви кажам право, само на гинеколог. Како што да речеме, не знам дали знаете, у Бахрин гинеколог прегледува само со огледало. Не смее да стави рака во вагина, во тој срамен отвор, археолошки тунел. Значи, не смее да стави рака, туку строго огледалото го става тука и од огледало гледа. Аха, добро, тука лево, десно, ајде. Не смее да ја гледа пациенткава. Чиниш па кој ја види, има што да види, тоа сите исти. Демек има повеќе слојни вагини, имале со помали срамни усни, со поголеми срамни усни. Ебе, они не се нормални, до 25 години ја гледаш вагината, после 25 све е едно ти е. После 25 тој торко нека гледа, ако сака да гледа, ако не. Ете, гледате, заради ваков став јас сум сама. Па тој прво после 3 години, лели, тоа ви кажам. После 3 години кој ќе ми се соблече, ќе му се умрам од смеење. пуши, ако ми кажа пуши ми го, ако ми кажа пуши ми го. Што да правам? Его, не си нормален. Не друго, туку ќе заборавиш. Врат, нели има вратни мускули да размрдаш, ова вилица да расцепиш. Да се вратам на темата закон. Инаку не знам дали знаете, мојата неостварена желба е да бидам презентерка на МРТВ. Гледате како игра на Танцот ѕвездите? А? Не, на времето да имаше, кога Бранка Станковска беше спикерка Танцот ѕвездите. Периките ќе ѝ паѓаа на око. Еве вака само, да знаете. Предлог закони кои што може да се усвојат и во Македонија. Овие закони постојат и во Америка. Да речеме, во Арканзас. Легално е мажот да ја тепа жената, ама не повеќе од еднаш месечно. Арканзас. Јас се извинувам ако има тука политичари, одма да гласаме, еднаш месечно може сите жени да издржиме ќутек. Ама еднаш месечно. А ако му се присвиѓа, веројатно има санкции. Не ги пишува санкциите. Во Лос Анџелес, Калифорнија, забрането е да ја тепаш жена ти со каиш поширок од 5 сантими. Ова е многу природно во Македонија. Ова вадиш, нели, 5 сантима, 5 сантима им се и курињата да ви кажам. Значи, мерка единица, овде го вадиш, кажеш, денгере, 5 сантима, 5 толку, сите носиме толка каиш. Ова е за во Македонија скроз, вади ја, денгере, бангере, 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 бангере. Е, и ова предлагам да се усвои во Македонија, ако види, оти кај нас применуваат разно разно реквизити за тепање на жени. Како што е секира у глава. Па после имате подебели каиши. Па имате шишиња стаклени, шамари, како најсигурна варијанта, кога ќе ги фрлиш сите реквизити, останува шамари, бокси, денгере, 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 па клоци, пи, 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 пи. И ќе плукнеш на крај, пу! А ова ти викаме културен народ. Можеш да ја тепаш жената само со 5 сантима каиш. Нема импровизации, глупости. И не се замараш, бре. Со шо може да те тепам? Со 5 сантима каиш. Океј, добро. Чикаго. Ако сакаш да, леле, ова е многу добро. Ако сакаш да протестираш пред градско собрание, не смееш да си постар од 17 години. Предлагам нашиов закон да не си постар од 97 години. Оти кај нас протестираат сите над 50. Помлади од 17, каде? Абе, паметни се американци, бе, ние ќе речеме глупи. Вика вака, Ајова. Ова е одлично. Ова е, да речеме, за лесбијки. Бакнежот не смее да трае повеќе од 5 минути. Добро, дали вие сте се бацувале повеќе од 5 минути? Мене, да речеме, вилица ми паѓа после првата, па некој ако има нахален јазикот у грклан кој ќе ти го буте. Ја вака знам, се предавам, и тоа деме кој ќе ти го бутне јазикот, тоа трае, трае, да, у меѓувреме, демек, со другата рака те истражува. Ама убаво се подсетив сега тука вечерва со вас. Е, мислам, можам да ви кажам кај ми е паркирана колата. Нема проблем. Додуша со деца сум, нема везе. Ќе ги пратам, ако е Стевче Јакимовски тука, ќе му ги дам на Стевче да ми ги пречува. Е, и Тодоровиќ е тука, и Тодоровиќ знае со деца. А и Тодоровиќ може да ми ги пречува. Пу се знам со двајцата се знам. Жените ме сакаат. Им ги тука, ај, молим те да ја себап направи, заврши ми, ја да завршам, да. Да не ме одбијат случајно. Во Њу Йорк, елеле, имате закон во Њу Йорк дека е строго забрането да се фрлаш од облакодер. Ако се фрлиш, ти следува смртна казна. Ти фрли се. И у Македонија таков да воведеме. Еј, смртна казна, смртна, добро, нема, ама немој да се фрлаш сега. Важи, бе. Бам, фрли се. Е, шо се фрли, бе, будало, една смртна казна има. О, е, умрел, готово. А се фрлил, он се завршил, ова е многу добар закон. Се фрлил, завршил работа. Додуше, ја би вовела еден закон, ако може да облакодери кај нас, еве сега ќе има, нели, тоа Џевахир Сити Мити, идеално тоа. И ги викаш у тоа пентхаус, инвестираш, дингере, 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 200.000. Инвестираш, имаш пентхаус, супер, и правиш журка, и викаш два тројца што те нервираат. Падна, бе! Падна! Не мора закон тука да има. Еве да речеме, во Вајоминг. Ова е за нас како трошачи на струја во Македонија. Вели вака, дозволено е туширање само во среда. Ние, да речеме, во недела, ако се сеќавате, не? И тоа пред Далас династија, до 7, до мечето ушко, после, ти пројде редот, ако не ја фатиш недела, чао. Е, сега, имате во Гуам, леле, ова колку убав закон е. Гуам ви било едно место насред Тихи океан. Таму мажите имаат за задача само да ебаваат девици. Оти во брак не смееле да влезат невини. Леле, колку кандидати ќе имате во Македонија, е. Само такви ќе има. Е, ја, извини, ја знам највише со девици. На Блиски Исток не смееш да ја изедеш овцата со која претходно си имал сексуален однос. Закон е тоа. Вие мислите дека се шала? Тоа сум учела за вас. А е, ова ми е најомилен закон. Во Хонг Конг жената може да го убие прелюбникот со голи раце. Абе, ми се иде да се преселам у Хонг Конг. И во Индонезија, да завршам со ова закониве, и во Индонезија, ако те фатат како мастурбираш, те фатиле, а? Кај те фатиле? Ти сигурно вака си правила у кола, ако си мастурбирал. Сигурно вака си правила. Што правиш? Ништо бе, ништо, ништо, ништо. Пеам! Е, ако те фатат во Индонезија, имаат право да ти ја отсечат главата. Така да, ова не е баш закон за ова Македонија, да ви кажам право, оти нас ни е тоа една природна дисциплина да дркаме на се и сешто. Мислам, тоа е. Ние на се и сешто мастурбираме. И за крај имам една химна која што неодамна ја отпеав на националната телевизија, но јас ќе ви ја раскажам песната, секако сакам да ви раскажам зошто ја пеам. Вели вака: „Ќе бидам храбра, па дури може малку смешна јас, но ќе ти придам, ќе пропадне ли светот овој час.“ Така си се билдам секој излагање еднаш у 6 месеци. Абе, ќе бидам храбра, бе, ќе ти придам, ќе ти кажам, а евентуално ако најдам некој торк. Па ќе ти придам, па ќе ти пружам рука. Он ќе мисли дека јас сум ненормална, разбираш? Не, мене бе имам ја проблем, дечки, мене никој не ме сваќа озбилно ако ми се свиѓа некој. Никој, мислат сите ги заебавам. Е, што ти знае? Е, ова си откачена. Абе, јас сум откачена, ама ако може некој да ми го закачи, нема проблем. И после, ако има, да речеме, еден дел, нели има рефрено: „Штом се сака, сака се прави како мене, вака, за поздрави со рака“, ови за политичари. „За поздрави со рака, јас немам време, знај.“ Замисли, таман ти, штом се сака, шо да му покажам дека знам, бе? Шо да му покажам дека знам? Прво сум од памет изваден. Веројатно ќе мисли дека не само како што рече ова девојчево од Хрватска надувана таа која е вака, ја сигурно на некој ова, на некој адреналински инекција би била, 100%. И ќе умрам после 5 минути. И вториот момент, што никој нема, види, дечки, да се разбере. Да. Тебе да ти објаснам. Ти што се смееш од преска. Никој Никој не ми верува дека јас стварно бе сакам да се заљубам. Јас стварно бе сакам да идам со него да се поздравам. И они, знаете што ми викаат стално? А, па да не сликаат. Будала е еден. Он од кај знае дека ја дома кај мене немам камери? Па ќе си издадем едно порно и така само уште тоа ми фали у животот. Оти уште порно не сум снимила. Само ми поминуваат годините, за овие две години, ако не снимам, кога? Оти, кој што вика еден мој колега, идам на проба, идеме сега секој ден и ова е страшно. И вика, еј, викам, извини, сочувство, починал татко ти, извини. Како бе? Нема везе, бе, вика, стар беше, океј, бе, све е супер. Абе, не можам да те стигнам, ми вика. Зашто, бе? Абе, ја таман, оп, нешто да ми се деси страшно, тебе уште пострашно ти се случува. Не можам да те стасам. Ја таман чекај да ти се пожалам, татко ми умрел, тебе куќа ти се запали. Што да кажам, бе, не можам да те стасам више. И доаѓа ова, Никола беше на ова прекрасно дете, одличен стендап комичар. И он ми вика во неговиот стендап кој што беше за пожарот, вели: „Весне, да знаеш, кога има пожар, кога сонуваш, ќе се мажиш.“ И уште му го памтам. Еве, поминаа месеци, месеци. Година, две, ова, ја нема тоа. Џабе сонуваш, џабе што се остварило, нема. Да се вратам на мојата приказна. Значи, џабе. Џабе, што и да направам, не може овие да ме стасаат. И затоа може јас имам камери, па ќе снимам еден порно филм, па може сега, како да ви кажам, сега не само Сузана Манчиќ, глупости, Северина, па додуше не гарантирам за мојот перформанс. Може да сум невидено тиквиче. Може и да не мрдам, може само да, оче ќе бидам од памет извадена и пресреќна, може само ова ќе правам. И само многу интимно со вас да споделам. Не зборам више за лачки, оти ми се јави бившиот. Ла, ла. Зашто, бе? Викам, ти нормално, супер е жената. Јас сега го убедам него, разбираш? Него. Ако ќе пукнам другиот стендап една цела епизода, ќе видам, додуше имам ја уште два-три рецепти, ама немам време. А сега зборував со моите колеги и сите гледале на саат, затоа што сме ограничени со 20 минути, и сега сите гледаме на саат. Ова е уствари 20 минути. Не знам како организаториве им текнало дека треба да е само 20 минути. Веројатно мислат, ако по дома ебат по 20 минути, и овде може да издржиме ние по 20 минути. Абе, ние може, јас сум маратонец. Може, јас сакам сат, два, два и пол, три, четири, може, можам да дрндам 2 сата. Уу! Они 20 минути, ненормални едни будали. Два и сите тука се под стрес, сите се вакви се. А колку имаме, а? Добро, 20 минути бев, 20 минути. И сите по 20 минути, додуше оваа Хрватицава не не поеба, она, зад на 50 минути ни, о, така правиме од Европска унија, девојчето. Влегуе и не излегуе. Е, не, ко ние Македончиња ќе се туфкаме. У, сега ваму, у, сега таму, у, сега ваму, у, сега таму. Цел живот ми пројде, како ќе се викаме, бе? Неќум више да слушам како ќе се викаме. Како и да е да се викаме, да се викаме некако. Неќум више да слушаме како ќе се, како, од 18 години, од кога памтам, ова, све сме у транзиција ние. Како ќе се викаме, ова проблем со име, абе, да беше до сега проблем за секс, ќе го решевме 100 пати. Или, и она, ја само се, она ми фрустрација, оваа Дора Бакојани, абе, да имаше еден Арслан министер за понатврешни работи, да ја разврескаше, ќе го решевме името, бе. Да не се знаело кој министер за понадвор работи се става. Абе, ставаш некој Арслан од 25 години, насо таклабас по пола метро, и иде Дора Бакојани по чело ја удира, бе, на секоја седница. Дејгере! Ај збориме, а? О, да не се знаело, додуше за министерки, а, позгодни. А о министер, бе, не се знае се постави. О, гледа ту Америка, Реган, Шварценегер. Све глумци. Па ние малци ли згодни глумци имаме? Ја да ви кажам право, сега за претседателскиве, ова, избори. Нели, многу сите се палат, жена претседател треба да биде или да не биде. И нели сега има скромни, така, излети, па лајкови собираат од Фејсбук. Али окей, све е регуларно, све е окей, све, да, све супер е тоа. Но си викам, бе, ја да се пријавам за претседател. А? Видиме. Дали исполнувам услов? Видиме, одма умијам став, е. Одма се местаме, што ти е политика, курва е. А, одма, дали живеам у целибат, мирно, поштено и воспитано? Така е. Дали може да ми извадат, сега збориме за последниве три години, сега немојте да вадите од порано. Дали може да ми извадат некоја афера со овој, со оној? Не може. Дали сум мајка на две малолетни деца и две малолетни кучиња? Тачно е. Дали ќе ја одржавам резиденцијата претседателска чиста? Така е. И имам план. План имам. Прво, првиот ешалон кој што кога ќе влезеш у резиденција строго ќе го држат Струмичанки. Вакви се. Цицки, дугачки коси, гзиња и долги нозе. О, ако ќе влезе дипломатскиов кор да се збуни. Да не знае зашто дошол, кај влегол, а вие Струмичанки веќе му се, опа, опа. На свечениот ручек строго ќе има битолчанки. Оти зошто има графит секс со битолчанки, што нема секс со скопјанки? Оти проверено, бе, идам ја на проверено. Битолчанки ќе има у тие у интимниот ешалон. Војници да ми има со пушки, ненормално. Плејбој зечици полуголи има да ми стојат, бе. И ќе правам нон-стоп журки. Па да се знае, една журка, втора журка. Геови, сите има да ми доаѓаат на гости. Ќе се откријат, сите ќе се опуштат со мене. При тоа, меѓународно прашање, прашање за името, па ќе ги умрам од смеење. Ќе се смееме, ќе се зезаме, ќе, супер, кака, кик, потпиши ти тука. Потпиши ме, потпиши ме, бате. Е, сега не гарантирам дека евентуално со некој згоден фраер од Европска Унија нема да се плеснам, се јеби га. Душа мила, ризик, ја ќе пуштам срце, се тоа. Ќе отворам, ќе се ококорам. Не бе, само на Данкиња на селфи да прави со Обама. Ја у скут ќе му седнам. Оп, скандал. Оп, сите ќе не запамтат. Кој е бе на у скут што му седна на Обама, а? Ќути, претседателка на Македонија. Која Македонија, бе? Дај да ја дознаеме кој ќе, бе, рај, бе. Рај, бе. Рај, рај, рај. Што, само со брата ли да доаѓа? Абе, позгодни ќе донесам ја. Позгодни, бе, тоа овакви згодни глумци ќе донесам, бе, ќе инвестираме све ова. Што, само да се сликам ли? Не, па у скут седну и случајно. Е, испив малце. Оп, селфи, дингере. И така ќе завршиме работата. Абе, има план, бе, само треба да ти текне. Малку е, нијансата е мала, нема везе, они сите кои ќе станат политичари, сте ги приметиле, сите не дишат. Многу се збуни. А ја па со сите, ја дека, е, здраво, шо правите, добро сте? Добро, добро, добро. Ја па ги гушкам, ги бацувам сите. Мен, таков сум, бе, отворен човек сум, замисли мене претседател на Македонија. Само имам по насловни да сум. Додуше, ќе оставам и време место и за други да бидат на насловни. Значи, ќе бидам само ја на наслов. Шо прави претседателка, се баци, јуху! Па и за грздек имам навика, не знам дали знаете. Ја се гушнам со некој маж, ама било кој да е, политичар, глумец, другар, пријател, ја бе ми лета бе рачето на газ бе, маме то него, бе се заборавам, разбираш? Ово целибатот ми е гарант да фатам нешто. Ко ние манијаци не сме. Thank you. И после немало жена стендап комичар у Македонија. Многу ве сакам, ви благодарам многу на вниманието. Моето име е Весна Петрушевска. Чао, се гледаме. Фала ви многу. И не ме издавајте, ве молам. Оти ќе се расчуе. Веројатно треба да излезат да се поклонат гостиве. Во добро и во зло, на ова наше древно тло. Една желба имаме, насмеани да бидеме. За дена или сто, на човек му е попусто. Во ова време матно, само смеењето е бесплатно. Ајде, луѓе, дојдете овде да се дружиме. Во овој циркус народен, смешен и разоноден. Повелете на претстава, ве смеа не ве остава. Со хумор без иронија во Стендап Македонија. Во добро и во зло, на ова наше древно тло. Една желба имаме, насмеани да бидеме. За денар или сто, на човек му е попусто. Во ова време матно, само смеењето е бесплатно. Ајде, луѓе, дојдете овде да се дружиме. Во овој циркус народен, смешен и разоноден. Повелете на претстава, ве смеа не ве остава. Со хумор без иронија во Стендап Македонија. Ајде, луѓе, дојдете овде да се дружиме. Овој циркус народен, смешен и разоноден. Повелете на претстава, ве смеа не ве остава. Со хумор без иронија во Стендап, во Стендап Македонија. Во Стендап Македонија.